Почитувани граѓани, во време кога цела држава жали за загубата на 59 млади животи во Кочани, кога се собираат донации од граѓаните и фирмите за да им се помогне на семејствата на жртвите, владата на Мицкоски и ДПМНЕ склучува договор вреден 400.000 евра за анкети. Во време на тага и болка на народот, за власта биле најважни анкетите. Тоа што нема опрема за пожарникари, што нема доволно екипи, не е приоритет. Рејтингот на Мицкоски е приоритет. Тендерот за испитување на јавното мислење, кој тежи 400.000 евра, го добива нивната омилена маркетинг агенција, Market Vision. Агенција која редовно спроведува анкети со кои убедува дека Мицкоски е најдобар политичар. Граѓаните донираат, а владата троши пари на себе промоција. Додека работниците, лекарите и наставниците добиваат пониски плати од ветеното, додека пензионерите едвај врзуваат крај со крај, додека младите бегаат од државата, владата има пари само за мерење популарност и политичка пропаганда. Ова е бесчувствителност во време кога граѓаните едвај врзуваат крај со крај и се во колективна тага за трагедијата. Ова е доказ дека за оваа влада приоритет не се луѓето, туку рејтингот. Истата таа влада вели дека нема пари за зголемување плати, нема пари за повисока финансиска поддршка за студентите, нема пари за субвенции на цените на струја и храна. Власта нема пари ниту за стипендија за младиот херој Јован, таа е обезбедена од приватници, ама има 400.000 евра за анкети. Пари нема за ништо, освен за рејтингот на Мицкоски. Оваа набавка од 400.000 евра само потврдува дека се што ДПМНЕ објавува како наводен рејтинг е лажна слика, платена од граѓаните. Целта е една, да се замајува јавноста, да се манипулира народот со добро познатите режимски методи за создавање лажна, извитоперена слика за реалноста. Ова е пример за погрешниот систем кој што мора да се промени. Благодарам.